Денешната Телма амбуланта ја реализираме во соработка со нашите драги соработници Атлас Релакс Центарот во Скопје. Повторно ја прифативме нивната покана да бидеме гости во нивниот Атлас Релакс Центар и денеска преку убав разговор со доктор Павлина Будич, која што инако е Атлас специјалист, но и некои искуства на пациенти, ќе успееме да ви ја доловиме целата приказна или целата филозофија која што е поврзана, а верувате има на вистина на многу што да се слушне и што да се раскаже кога станува збор за Атлас Релакс методата. Доктор Павлина, ви благодариме за гостопримството. Повторно сме во вашиот Атлас Релакс центар и денеска ќе се обидеме преку изјавите на дел од вашите пациенти повторно да ги доближиме позитивните искуства до граѓаните, се разбира како резултат на ова Атлас Релакс метода. Пред се, што е всушност Атлас Релакс методата? Добар ден, Цеце. Ви благодариме на тоа што сте дел од нашата успешна соработка и што преку вашите утрински емисии на голем дел од вашите гледачи има возможност да живеат еден по-квалитетен начин на живот. Заеднички градиме успешни приказни. Градиме успешни приказни и она што ни е најбитно всушност во работата во нашиот центар секојдневно е да бидеме причина за все поголем број на насмејани лица кои што преку примената на Атлас Релакс методата ќе живеат еден живот без болка, главобоки и вртоглавици. Атлас Релакс методата представува современа метода за намалување на оние здравствени тегоби со кои речиси ретко кој од нашите блиски не се соочува или пак живее живот без болка, главоболка и вртоглавици. Самата метода е потполно безопасна метода, индивидуално е болна. Она што е многу битно и што им е многу битно на самите луѓе кои што имаат проблем со овие здравствени тегоби е тоа што всушност се работи само еднашка во животот, па честопати сме соочувани со одредена скептичност, па како ако со години сум се измачувала со овие здравствени тегоби, сега само со едно трајно решение можам да ставам крај на овие здравствени тегоби. Тоа е така бидејќи кога Атлас од еднашка ќе се намести правилно и ќе биде во негова првобитна позиција, со самото подобрување на циркулацијата, со самото подобрување на статиката, односно на држењето на останатиот дел од работниот стол, се доведува до подобрување на низа здравствени тегоби. И со само едно трајно решение на можеби главниот причинител, можат да се отстранат голем дел на секојдневни здравствени тегоби со кои што можеби луѓето се свесни дека ги имаат, бараат решение за своите тегоби, сите медицински наоди, рентген снимки, магнетни резонанси имаат уредни, имаат уреден наод, меѓутоа и понатака се измачуваат со овие здравствени тегоби, па во таквите случаеви, во најголем дел, може би Атласот, неговата неправилна позиција за која што може би мал број од луѓето се информирани, може да биде причина за секојдневни болки, главоболки и вртоглавици, уште ни за здравствени тегоби со кои што секојдневно се соочуваат. Пред да продолжиме малку по-детално за самата метода, за Атлас Релакс методата, би сакала да ни дадете едно инфо или една дефиниција за тоа што е Атласот, односно првиот вратен пршлен, бидејќи е толку мал, а од толку многу големо значење за целокупното здравје на луѓето. Така што во што се состои неговата важност? Атласот е првиот вратен пршлен, неговото значење доаѓа од неговата битна анатомска и морфолошка структура, бидејќи на него лежи главата, а воедно представува и мост кој што ја поврзува главата со останатиот дел од работниот столб. Неговата неправилна позиција, односно ротираност, доведува до притисок на артериите кои што поминуваат во негова непосредна близина, исто така и на самата инервација, а практично неговата неправилна позиција доведува и до појава на се почести деформитети на останатиот дел од вратната кичма, почести сколиози и останати деформитети на работниот столб. Она што е многу битно и од каде што го носи неговото име, Атлас е по митолошкиот бог Атлас, кој што практично целиот свој товар, целиот живот го носел на својот врат. Па токму и оттаму доаѓа името на Атлас, кој што е најтенок, најмал пршлен во нашето тело, а практично е одговорен за 1000 здравствени проблеми со кои што можеби секојдневно се соочуваме, тоа го кажувам од оно што секојдневно го гледам кроз пракса на последователните контроли, а вие кроз емисиите бевте сведоци на многу
само дел од нашите многу успешни приказни, како се чувствуваат луѓето по местењето, односно репозицијата на првиот вратен пршлен атлас. Значи, луѓето не се ни свесни, може би, се соочуваат низ годините и живеат нели со болка, а не се ни свесни дека може би сето тоа се должи на тој изместен прв вратен пржен. Дали се раѓаме такви, доктор Павлина? Или во текот на животот може да ни се случи нешто, некоја незгода, некој пат може би и така натаму, кој што може да допринесе за доизместување, ако веќе претходно бил изместен првиот вратен пршлен. Сите ние се раѓаме со неправилно наместен атлас, а понатака во текот на животот, после одредени падови, со враќајни нестреки, седење на работа во една неправилна позиција, невнимавање, непримена на физичка активност, дополнително се изместува и доведува до појава на оние здравствените губи кои што може да бидат причина како резултат на неговата ротираност. Во некои современи западни земји, атласот се мести уште при самото раѓање, бидејќи кроз многуте студии кои што се правени, е докажано дека кај оние деца кои што имаат наместен атлас, имаат многу по-голема, многу по-забрзан физички развој, раст и психички, исто така и се многу понапредни за разлика од оние деца кои што практично немаат правилно наместен атлас, односно атласот не се наоѓа во нивна првобитна позиција. Одреден тип на повред, одреден тип на совраќајка, честопати сме имале многу голем број на наши пациенти кои што имале неколку совраќајни нестреки, па често пати имаат нерегулирани тахикардии, нерегулирани гастритични промени, имаат многу чести главоболки, после одреден тип на повреда механичка, не се чувствуваат добро и знаат и самите да кажат дека да, баравме решение, после откако направив совраќајка, имам многу голема болка во вратот, одам неправилно, неравномерно, значи имам неправилна поставеност или коса поставеност на рамењата по високо рамо во однос на другото. И многу мал број од луѓето се информирани дека всушност неговата неправилна позиција, кога ќе се врати во првобитна позиција, може да биде причина за подобрување на овие здравствените губи, односно нивно намалување, а често пати сме сведоци на нивно потполно исчезнување по репозицијата, местењето на атласот. Бидејќи често се лекува, односно се намалува симптоматологијата, меѓутоа ретко каде се лекува причината. Кога еднаш кога ќе се отстрани онаа главна причина која што е причина за тие појава на тие чести главоболки, вртоглавици, болки, може да се доведе до една правилна функција на целата циркулација, правилна инервација и токму поради тоа ние докторите често знаеме да кажеме во таа линија на живот, каде што практично најголем дел од оние витално значени артерии, витално значени нерви, значи предизвикуваат зголемени нарушувања на одредени процеси во нашето тело. Велите дека превентивно оваа метода се прави во многу европски па и светски земји. Колку превенцијата е пракса и кај нас? Можеме да кажеме дека се трудиме, значи да ја подигнеме здравствената култура на едно повисоко ниво, пред се да се спречува и превентивно да се лекува, отколку да се доведе до некоја крајна фаза во која што рбето целосно ќе се искриви. Меѓутоа, сме сведоци на еден голем скептицизам, додека нешто не дојде до еден крајен стадиум, ретко кој превентивно нешто се решава да направи. Покрај тоа што сме биле примери, оној пат кога дедовците или родителите на децата се соочуваат со одредени здравствени проблеми, па превентивно ги носат своите деца, како со местењето на атлас, од користењето на постуралните блокови, да ги спречат појавувањето на тие здравствени тегоби понатака во текот на животот. Меѓутоа, ако сега погледнете дали е тоа на плажа, дали е со носењето на училишните ранци, рече си ретко кој од децата да нема сколиоза. Сите деца се постојано во една наведната положба на телефон, како што немаат примена на мала физичка активност, па сето тоа доведува до многу големи промени. Сме сведоци да веќе деца на 15-16 годишна возраст се соочуваат со истите здравствени проблеми, главоболки, вртоглавици, зујање в уши, како и нивните родители на 50 или 60 годишна возраст. Значи, стапката инцидентната на појавување на овие здравствените губи е се
понамалена, нажалост, и покрај тоа што современата медицина оди се понапред, како во спортот, така во медицината, така во науката, меѓутоа она што останало исто е како функционира нашето тело. Тоа го кажувам и во секоја емисија, се со цел да ја подигнеме здравствената култура на едно повисоко ниво. Често сме сведоци на кој што како возрастните, така и децата постојано поминуваат со главата над телефон или на лаптоп, па тоа доведува до уште позначително зголемување на овие здравствени тегоби. За децата да водат здрав и нормален, правилен начин на живот, треба тоа да го гледаат преку нивните родители, па често пати и они деца кои што имаат главоболки и вртоглавици знаат да кажат дека не ги гледаат нивните родители, како вежбаат, како применуваат некаква физичка активност, и секогаш кај оние фамилии каде што сите членови по цели фамилии доаѓаат во нашиот центар да се направи репозиција, да ги сменат навиките, многу се побрзи резултатите и имаат многу побрз напредок, бидејќи дисциплината после самиот третман е како е битна за да се постигнат побрзи резултати. Предпоставувам и физичката активност и пред и по третманот е исто така една важна алка во целата оваа здравствена игра, ако можам така воопшто да ја наречам. Меѓутоа, велите доаѓаат и цели семејства. Значи ли дека имаме напредок во однос на таа здравствена култура и свест? Затоа што предпоставувам дека последиците од децата, од моментот што децата гледаат во мобилен се почесто, знаеме какви слики не среќаваат во реалноста во ова време. Предпоставувам последиците дополнително ќе ги почувствуваме за 10, 20, 30 години. Така, па и многу побрзо, бидејќи сме сведоци на деца кои што и по 1, 2, 3, па и по цел ден, значи, седат над телефон и цело време се во таа една неправилна свиена позиција кој што им прави дополнителни проблеми. Меѓутоа, она на кое што е такако сакам да апелирам, дека кога атласот ќе се намести во помлада возраст, па нека биде тој 30 и 40 годишна возраст, на телото му се дава шанса за понатака во текот на старењето да е отпорно на низа на здравствените гоби. Како на самите промени на времето, така и на изложувањето на тешка физичка активност, бидејќи кога пред 3 години скоро почнавме со работа, бевме изложени на многу скептицизам од оние кои што предходно непрофесионално работеле во оваа област. Меѓутоа, во овие 3 години напорно и упорно работевме со целиот тим на Атлас Ревак Центарот, се со цел да се подобри, да имаме се повеќе успешни приказни и да бидеме причина за се поголем број на здрави луѓе или подигнување на една по-здрава нација. Па во тој период успеавме секаде во сите градови во нашата земја, во сите населени места, скоро да имаме по неколку наши задоволни пациенти. Па од еден задоволен пациент може да ни дојдат и група од 20-30 пациенти и цело населено место или цели фамилии кои што навистина е задоволство да се гледа кога имате здрави навики во едно цело семејство, во една цела околина и како тие луѓе тимски заедно вежбаат, пешачат, се применуваат на секојдневните совети, си разменуваат идеи и мислења, се со цел да се подобри нивното здравје и ни се враќаат на последователните контроли со едни добри и успешни приказни. Велите, може превентивно да се направи во 30-те, 40-те години, така на така. Колку најрано може? Можеме во детска возраст? Возраста не ни ограничување. Единствено, не може да се работи доколку постои бременост и доколку постои некаква операција во задниот дел на главата, онамо каде што се работи практично со самиот апарат, односно вибромасажир, со кој што се враќа атласот во негова првобитна позиција. Во сите други состојби, и кај оние кои што веќе имаат проблеми, кај оние кои што превентивно сакаат да спречат појава новија забалувања, може да се намести атласот. Често пати сме имале примери кога по возрастни госпоги, гледајќи кроз искуствата на своите родители кои што имале некакви кифотични промени и скривувања во делот на грбот, па знаат да кажат, сакам превентивно све да направам, за да не изгледам како мојата мајка на 70 или 80 години, па почнуваат да применуваат некакви методи, односно почнуваат со местење на атласот, со примена на физичка активност, со лежење на постурални блокови, за да го спречат оној генетски дел, кој што секогаш ни е најлесно да го кажеме дека е генетиката таква, за да се нешто спречи да не се направи, отколку да се побара решение да се подобри цела оваа симптоматологија.
Ние денеска зборуваме за чистите вртоглавици, за чистите главоболки како главен симптом заради кој што пациентите нели ви доаѓаат тука во Атлас Релакс центарот. Меѓутоа, може ли да ни доловите, да ни опишете како ви изгледаат средбите, првите средби со пациентите и како понатаму оди целиот процес на лекување? Јас како доктор атлас специјалист кој што е единствен лиценциран доктор во Македонија во оваа област, веќе со она долгогодишно искуство знаеме кај кој од пациентите што и како може да се очекува после местењето на самиот атлас. Кога ќе дојде најпрво искрено разговараме за состојбата во која што доаѓаат, односно за тоа што и како претходно се соочувале со одреден тип на повреди, одреден тип на работа, колку би биле дисциплинирани после самиот третман во однос на нивниот начин на живот и што и како може да се очекува. Откако искрено ќе поразговараме за целата таа состојба, најпрво правиме преглед, односно ја мериме подвижноста на вратот и правиме физијатриски преглед. По завршувањето на самиот преглед, бидејќи оваа метода се прави еднократно, може уште во истиот ден да се направи местењето, односно репозицијата на атласот, како што и предмалку кажав, а како што кажуваат и самите пациенти кои што ги споделуваат искуствата, тоа е потполно безопасна метода. Болката е индивидуална во зависност како и од самата состојба, така и од издржливоста на пациентите спрема одреден интензитет на болка. Кога ќе се намести еднаш атласот, тој така останува до крајот на животот, освен во одредени ситуации, кога после тоа ќе има одредени падови, собраќајки и некаква механичка повреда, па мора да се направи некаква повторна рекорекција како би се стабилизирал целиот тој процес. Во сите други состојби имаме пациенти кои што ни се враќаат на последователни контроли после една и две години, атласот останува во нивна првобитна позиција, односно ни се враќаат без болки, главоболки и вртоглавици. Ова често го спомнувам, бидејќи многу голем дел од пациентите бараат решение за овие здравствени тегоби, а тоа се само дел од тегобите кои што најмногу го отежнуваат квалитетот на живот и кога ќе се намести атласот, се намалува нивниот интензитет и навистина сме сведоци на огромен број на наши задоволни пациенти кои што не можеме да ги препознаеме од пред до после самиот третман, огромен број на пациенти кои што доаѓаат со придружба поради големи вртоглавици и нестабилност, а потоа доаѓаат на контролите последователно сами и се чувствуваат многу подобро. Како што кажав, после самото местење на првиот вратен пршлен, интензитетот на понатамошниот тек зависи од состојбата во која што доаѓаат самите пациенти и од тоа колку ќе бидат дисциплинирани на сите оние задачи, последователни контроли, што и како ќе се договориме после самиот тој процес. Кај секого индивидуално, меѓутоа значително веќе на првата контрола имаме подобрување во однос на главоболки, вртоглавици, намалување на интензитетот, значи на болката во вратот, болката во рамењата, кај голем дел од пациентите намалување на болката во грбот, а сме имали огромен број на примери кај оние пациенти поради кои што поради таа неправилна статика имаме болка во едната или другата страна од колковите, па кога ќе се намести атласот со спуштање на крлицата и правење на редовни статички вежби се доведува и до едно стабилизирање на целиот тој процес, односно по слободно одење и намалување на болката во тие здравствени тегоби. Колку ви доаѓаат луѓе со симптоми од типот на трнење на рацете, трнење на нозете, слаба циркулација, студени стапала и така натаму? Се среќавате ли со такви ситуации? Па рече се ретко кој од нашите пациенти да ги нема овие симптоми, бидејќи кога ќе почнат сите овие здравствени тегоби да се зголемуваат, наеднаш почнуваат каскадно едно со друго да се надоврзуваат за многу краток временски период. И токму можеби тоа е причината за да го посетат нашиот атлас релакс центар кога веќе не можат да ги издржат болките, трнењето на рацете, трнењето на нозете и комплетна таа функционалност во текот на едниот ден. Повторно ќе кажам, оние здравствени тегоби кои што се јавуваат како резултат на изместување на атлас со спондилотични промени во горниот дел на вратната кичма се практично оние здравствени тегоби во кои што имаме најбрзи резултати. А останатиот дел на рабетниот столб не може да се исправи преку ноќ, тоа е процес кој што е потребно време за целиот тој дел да се стабилизира. Меѓутоа, со придржување на советите и со оној новитет кој што неодамна го имаме постурални, користењето на постуралните блокови, ете како се забрзува и целиот тој процес на
подобрување на статиката на работниот стол. Денеска покрај вас во емисијата ќе го споделиме искуството на Стефановски Дине, инаку градежен работник и човек кој што е уште една ваша успешна приказна. Се сеќавате ли на првата средба со Дине, со какви проблеми се соочуваше? Мала најава од ваша страна, потоа и ќе го слушнат и погледнат гледачите и него. Господинот Дине, кога го посети нашиот Татова Зревак Центар, нормално преку вашата утринска емисија, се пронајде во оние симптоми на предходните пациенти, веднаш го закажа својот термин, имаше огромни болки во целиот дел на работниот столб, како во делот на вратот, грбот и во долниот дел на кичмата, со едно трнење на рацете и на нозете, поради нормално на тешка физичка работа, која што со години ја работел во текот на животот. Честите вртоглавици и главоболки само дополнително се надоврзувале за да не може нормално да функционира во текот на целиот ден. Слабата подвижност на вратот поради прекумерното кревање на секојдневните тежини само допринесла за уште понамалена циркулација, за еден лош сон и една состојба во која што навистина имаше преголем проблем со болка, вртоглавица и нестабилност, дури дојде со придружба на неговата сопруга, а денеска и неговата сопруга ни е благодарна поради тоа што верувам се чувствува многу подобро за тоа како се чувствува пред и после самиот третман. Кога го посети нашиот Татова Зревак Центар, во оној прв разговор со мене, имаше голема скептичност, бидејќи со години се измачувал со овие здравствени тегоби и мислејќи дека поради тешката физичка работа, сето тоа ќе се јавува во текот на животот во уште поголема мера. Меѓутоа, кога ни дојде на првата контрола, беше упорен, беше дисциплиниран, се придржуваше на сите совети, вежби на кои што се договоривме да ги прави во оној период до контролата и денеска, после само 2,5 месеци, е уште една наша успешна приказна. Е презадоволен, се уште ја работи истата работа, само без болки, без вртоглавици, без главоболки и со едно послободно држење како на телото, така и на останатиот дел од работниот стол. Велите дека често на првичните средби постои скептицизам од страна на пациентите, па како оди таа борба или како ги убедувате дека не станува збор за нешто страшно, туку напротив дека тоа е, може да биде само добро за нивното здравје. Она кое што го правиме секојдневно во нашиот центар не е убедувањето, туку се поголем број на наши успешни приказни. На нашата Facebook страница може да погледнат само дел од многуте наши задоволни пациенти и на било кој од тие пациенти да го исконтактираат, секогаш ќе кажат дека и тие се препорака од некој друг наш задоволен пациент. Во овие 3 години, како што и пред малку кажав, работевме напорно и упорно за да помогнеме на поголем број на наши задоволни пациенти. Денеска стигнавме до стадиум во кој што секој кога ќе се пожали на главоболка, вртоглавица, зуење во уши или болка во вратот, знаат веднаш да му кажат сигурно не си го посети Татова Зревак Центарот, па затоа се измачува со овие здравствени тегоби. Секојдневно, во секој работен ден ни доаѓаат поголем број на наши задоволни препораки. Секој месец бројот на препораки значи ни се зголемува се повеќе и она е практично она која што ни дава уште поголема сигурност дека сме на правиот пат и дека навистина со Татова Зревак методата можеме да допринесеме да нашите пациенти никогаш повеќе не бидат наши пациенти, односно да се чувствуваат полесно и подобро поместењето на атласот. Во продолжение ќе го погледнеме видеото кое што е одлична анимација и за сите вас кои што се уште може би се мислите сте скептични или може би воопшто не сте слушнале за Атлас Релакс методата и се разбира незините бројни бенефити по човековото здравје, убаво преку анимација ќе ви ја доловиме самата процедура. А по видеото ќе ве запознаваме и со приказната на господинот Стефановски Дине. Инаку долги години, речиси целиот свој живот, тој е градежен работник, се соочувал со многу, навистина многу проблеми по човековото здравје, така што по Атлас Релакс методата ќе можете да видите само насмевка на неговото лице, а се разбира убавата и успешна приказна ќе ви ја долови токму тој. Дали знаете дека се раѓаме со повеќе или помалку ротиран прв вратен прешлен, така наречен Атлас? За враќање на атласот во природна положба, потребен ви е само еден третман. Атласот е прв вратен прешлен на кој лежи черепот. Името
го добил по митолошкиот бог Атлас, кој бил принуден цела вечност на грб да ја носи земјината топка. И поради тоа имал многу проблеми. Атласот ни овозможува да ја движиме главата напред-назад и да климнеме потврдно со неа. Кога ја вртиме главата лево или десно, атласот се врти на вториот прешлен, аксис, и ни овозможува, помеѓу останатото, одречно да ја движиме главата. Во однос на черепот, атласот понекогаш може да се најде во неповолна положба, и тоа со лесно придвижување или вртење околу својата оска. Доколку атласот не се наоѓа во правилна положба, доаѓа до стврднување на горната вратна мускулатура. Поради тоа што мускулите се тетиви кои го спојуваат черепот со атласот, кога се истегнати и напнати, водат кон тоа атласот да биде постојано искривен. Погрешната положба на атласот може да предизвика низа тешки и болни проблеми, кои се влошуваат со текот на времето. Но да го погледнеме проблемот детално од непосредна близина. Низ внатрешноста на атласот поминуваат голем број вени и артерии, кои овозможуваат проток на крвта до мозокот. Тука спаѓа и вертебралната артерија, која поминува низ страничните продолжетоци на сите вратни прешлени, вклучувајќи го и атласот. Пред атласот поминува уште една важна артерија. Артеријата каротис интерна, која влегува во черепот. Доколку атласот е лесно поместен, може да предизвика прекумерно истегнување на вертебралната артерија, со што се намалува протокот на крвта до малиот мозок. Од друга страна, атласот може да дојде во таква позиција да врши притисок на артеријата каротис интерна и при тоа доаѓа до намален проток на крвта до мозокот. Погрешната положба на атласот предизвикува низа проблеми кои често се повторуваат, тргнувајќи од главоболки, односно мигрени, од болки во вратот до вкочанет врат, од болки во рамената до трнење на екстремитетите, како и болки во грбот. Погрешната положба на атласот не влијае само на циркулацијата на крвта, туку и на нервниот систем. Непосредно пред атласот поминува нервот вагус, кој е еден од најважните и најразгранети нерви од вегетативниот нервен систем и е задолжен за бројни функции во нашето тело. Една од главните функции на нервот вагус е да го поттикне создавањето на желудочната киселина, како и да управува со работата на цревата. Доколку атласот врши притисок на овој нерв, се јавуваат бројни проблеми: вртоглавица, мачнина, губење рамнотежа, ненадејна несвестица, бледило или црвенило на лицето, прекумерно потење, подригнување, гастритис, затвор и така наречен синдром на раздразливо црево. Нервот вагус ги регулира и отчукувањата на срцето, па оттука дисфункцијата на овој нерв е една од причините за тахикардија, односно забрзана работа на срцето, но и за појава на низок или висок притисок. Покрај сето ова, погрешната положба на атласот предизвикува и нерамномерна распределба на тежината на главата врз србетниот столб. Обидот на телото да го компензира овој проблем предизвикува проблем со рамнотежата, што пак влијае врз целиот коскено-мускулен зглобен систем. Ова значи функционална сколиоза, разлика во висината на рамената и колковите, нееднаква должина на нозата со многу негативни последици, кои притоа може да настанат. Трајната нерамнотежа предизвикува преоптоварување на некои мускули, при што тие се истегнуваат и вршат притисок на нервите и на крвните садови. Понекогаш болките во колената, колковите и нозата се всушност резултат на погрешната положба на атласот, а за тоа не сме ни свесни. До неодамна не беше познато дека погрешната положба на атласот е причина за многу тегоби и болести. Поради тоа, пациентот често беше принуден со години да трпи сериозни потешкотии, без да ја знае причината на проблемите. Погрешната положба на атласот може да се види на рентгенска томографија или на магнетна резонанца. Направена е повеќегодишна студија која ова го докажува.
Пациентите тешко можат објективно да ја проценат положбата на собствениот атлас. Поради ова, често се случува терапевтите да ја искористат можноста и да понудат корекција на атласот, која всушност само ќе ги опушти мускулите на вратот, но нема да направи вистинска корекција на положбата на атласот. Важно е да се разбере дека корекцијата на атласот не бара никаква дијагноза и постоење на симптоми на болест. Не пречи ако примете терапија. Положбата на атласот може и треба да се коригира превентивно. Целта на корекцијата на атласот е да се врати телото во оптимално функционална состојба, со враќање на атласот во неговата природна положба. Дина, може ли да ни раскажете каде и како дознавте за Атлас Релакс методата? Од медиумите од телевизија Телма. Добро, од нашата утринска? Од нашата утринска, да. Добро, со какви проблеми се соочувавте предходно? Вие сте на цел живот градежен работник, со тоа се занимавате долги години. Предпоставувам дека и самата работа бара многу физички напор од вас. Со какви болки и проблеми се соочувавте предходно? Па, ние со многу повише ангажирање и многу повише барања и по медицината и по сите други, така што сме слушнале, нели секој ден граѓанин кој има проблем, на пример ја бара точката она која што треба да ја најде. Си бара решение. Мада и лекот пет банки, меѓутоа не знае каде да го најде. Кога дознам по преку медиумите радио Телма вашата, кога ни кажа дека е со третманот овдека, одма го прифатимо и така да во кратко време дојдовмо, не прифатија многу фино. Постер... Добро, какви проблеми имавте предходно? Вртоглавици, ве болеше вратот, проблем кичмата? Проблем со вратната кичма. Што ве мачеше? Проблем со вратната кичма имамо несвестици. Колку често ви се случува вртоглавици и несвестици? Претежни удвижење на погретот на главата, лево-десно, горе-доле, од кое што проблем не могу ствараше, ние сме со претира опасност, со градјевина се бавимо, од која што висините не се предвидени, место положбата не е предвидена, кај се наоѓемо за да ја изведемо работата. И од тоа причина многу ни беше страв за да се продолжи и понатамо да ја обвиваме работата. Од кога дознамо за Атлас Релакс, веќе му одма прифатимо кај нив. Се јавивме, дојдохме. Вие имате направено методата некаде на почеток од годинава. 15. јануар некаде, добра. Мислим дека е. Да. И какви промени почувствувавте по однос на здравјето? Многу, многу подобни, многу добри. Немате веќе вртоглавици? Нема, вртоглавицата се изгуби, од која што су мала наша ангажираност вежби. Правимо, кој што ги препорача докторката. Добра. И со нив сум многу задоволен и ни препорачувам на сите граѓани кои што имат ваква проблем со вратната кичма, со тој првиот пршлен, да речем така. Така, атласот. Да, атласот. Многу да не се барат други екзистенции кои што ние го имамо тука, не сме го знаеле. Така да си го прифатит у кратко време, парите никогаш не се доволно. Не ценети. Првен е здравјето. Така е. По третманот правите вежби во домашни услови секојдневно? Да, во домашни услови. Препорачливо е два пати, сабале и на вечер, меѓутоа кој веќе му можеме у состојба, пошто со наша работа ние еднаш правиме. Добро. Само на сабале. Thank you.
Можете да ја свртите главата скроз до крај спрема левата страна и потоа истото го повторувате на брзина спрема десната страна. Спрема десната страна, скроз до крај под прав агол, можете без прекинување само, скроз до крај во ред. Ова е резултатот на господинот Дине, кој што првиот пат кога дојде во нашиот центар пред репозицијата, поради тешката физичка работа во текот на животот, имаше слаба подвижност на вратот во однос на левата страна, во однос на десната страна. Тоа беше 61 со 74. Потоа со секој дневно вежбање, дисциплина, со пребродување на оние поинтензивни болки кои што се јавуваа после третманот од левата страна, господинот Дине ја одржуваше подвижноста на вратот на секоја следна контрола. Дури и на предходната контрола пред само две недели имаше одлична подвижност на вратот во однос на едната и на другата страна. Таа подвижност на вратот и покрај тешката и напорната физичка работа денеска е сочувана во однос на едната и на другата страна, односно е подобрена за 32 степени од лево и подобрена е за 21 степен од десната страна, што практично ни укажува дека она која што всушност многумина се скептични изборуваат дека кај секојдневните појавени спондилотични промени во подоснежната возраст не може да се очекуваат подобрувања, може особено се изразени тие промени и подобри подобрувања кај оние кои што се дисциплинирани. Сето тоа зависи од состојбата во која што доаѓаат и нормално од тоа колку ќе се придржуваат на оние совети, вежби и секојдневни навики на кои што ќе се договориме да ги прават за нивната состојба, нормално за да се постигне заеднички успех и да имаат подобри резултати како и пред, така и после самиот третман и последователните контроли. Господи Дине ни е уште една успешна приказна, само дел од нашите успешни приказни за живот без главоболки, без болки, без вртоглавици, олеснување на секојдневното движење, ставање крај на долготрајните, долгогодишните вртоглавици, главоболки и болки кроз целиот ребетен столб. И особено ни е драго кога нашите пациенти после 2 до 3 месеци на последователните контроли со заедничка меѓусебна поддршка имаат добри резултати по местењето на атласот. Пред малку имавме можност да ве видиме на масажата, односно во рамки на една од вашите последователни контроли по примената на Атлас Релакс методата. Какво чувство ви предизвика оваа масажа пред малку? Па јас сум презадоволен од и од третманот и од масажата и ни препорачувам на сите граѓани кои што имаат истиот проблем што го имаат како ние што го имавме, за да си го посетит Атлас Релакс, за да си ја олеснит болката. Колку често доаѓате на вакви масажи? Па након месец дена не ја користимо приликава, меѓутоа се уште ако може и почесто, уште е подобро за секој еден пациент. Доктор Павлина, ја видовме успешната и убава приказна, би рекла, на господинот Дине после долги години соочување со болки во вратот, со вртоглавици, несвестици и така натаму. Сега конечно можеме да кажеме дека живе убав живот или што прекле вие живот без болка. Колку често имате вакви успешни приказни, иако ако некој го посети вашиот сајт, односно вашата веб страна, може да се увери во тоа? Па, ако ја разгледаат нашата страница на Facebook на Атлас Релакс Центар МКД, може да видат само дел од многуте наши задоволни пациенти, нивни слики и нивни искуства, воедно и нивни видеа каде што го споделуваат своето искуство, дел од нив преку вашата емисија како наши гости, дел од нив преку нивните споделени искуства како се чувствувале пред и после самиот третман. Можеме да се пофалиме со огромен број на задоволни пациенти. Речи си станавме Атлас Релакс Центарот во Скопје стана предпознат или центар против главоболки, вртоглавици, болки, односно центар каде што единствено што можете да го изгубите е болката со која што секојдневно се соочувате.
Со самото местење на атласот, со самото олеснување и намалување на здравствените тегоби, сме сведоци на огромен број на наши успешни приказни. Горди сме на тоа што преку 70% од нашата работа ни се препораки од наши задоволни пациенти, односно еднашка оној кој што правилно има наместен атлас и кој ќе го почувствува олеснувањето, веќе е причина за промена кај голем број на животи кај оние кои што се соочуваат со секојдневно со вакви здравствени тегоби. После колку кука временски период или колку брзо по самата метода се чувствуваат бенефитите? Велите се е тоа индивидуално, меѓутоа во, да речам, големата слика за искуствата, вели дека веднаш луѓето чувствуваат било каков бенефит. Точно така, веднаш по примената на самата Атлас релакс метода, по излегувањето од центарот чувствуваат подобра подвижност на вратот, олеснување на онаа тежина која што со години ја чувствувале во вратот и во рамењата, еден појасен вид и една подобрена циркулација. Останатите здравствени тегоби до последователните контроли за месец и пол до два индивидуално кај секого во зависност од состојбата имаме одлични резултати, речиси скоро кај сите во намалување на главоболки, вртоглавици, намалување на интензитетот на ушите, намалување во ушите, значи намалување на трнењето на рацете и сите оние здравствени тегоби кои што во најголем дел се резултат на таа намалена циркулација поради неговата лоша здравствена лоша позиција, односно поради неговата неправилна положба во нашето тело. Останатиот дел со болките во работниот стол, болките кроз грбот, кичмата, се во најмал дел намалени до контролите, а во нашите најдобри приказни се потполно исчезнати. Да. И кога ќе дојдам на последователните контроли, уште пред јас да ги прашам во што имаат подобрување, често пати знаат да ми кажате и оние кои што се наши пациенти ја гледаат ова утринска емисија, ќе се сложат со мене, се чувствуваат како одново да се родив. И оние кои што доаѓаат по препораки на нивните најблиски, знаат да кажат, мојата снаа, јатрва, мајка, комшивка, само ми кажа дека после третманот се чувствува како одново да се родила и како да ги наеднаш да се подобриле здравствените тегоби кои што со години се измачувале. Тоа ни се нашите најголеми успешни приказни кои што навистина е задоволство да ми се врати задоволен пациент со една потполно промената слика од пред и после самиот третман и со една волја за живот, односно едно целосно ослободување од оние здравствени тегови кои што по долго време се измачувале. Повторно ќе кажам да не зборувам јас за успесите, за нашите успеси и за нашите успешни приказни, може да видат на нашата официјална страница Атлас Релакс Центар МКД, она кое што исто така сакам да им го напоменам, бидејќи јас работам само во еден центар, тоа е центарот кој што се наоѓа позади клиника за онкологија или паркингот кај стоматолошки факултет во близина на државна болница или клиничкиот центар. Не работам во никој друг центар, бидејќи често пати се луѓето злоупотребувани од неискусни, нелиценцирани доктори, секогаш имаат право да побараат лиценца за работа, бидејќи вратот е такако осетлива регија и може да работи само доктор по медицина, кој што е дополнително обучуван во ова област, за да може нормално да се постигнат нормални и правилни резултати. Она што би сакала исто така да го потенцираме е дека целата процедура ја правите во само еден ден. Значи, при првата посета на пациентите, кога нели ја добивате целосната здравствена слика за нив, тогаш се прави самиот третман. Бидејќи ми споменавте дека многу од луѓето сметаат дека може тоа да се одложи, да биде за недела дена, две и така натаму, еден малку околу тоа. Па повторно ќе кажам, живееме во едно брзо темпо на живот во кој што големиот број од луѓето имаат секојдневни работни обврски, па немаат време да се одвојат повеќе пати во текот на месецот или неделата да одат на некакви третмани како би им било подобро. Она во кое што оди современата медицина напред е да се изложува телото на се помал број на третмани, а воедно да има се подобри резултати. Кога атласот, значи, е доволно може да се намести со само еден третман, нормално повторно ќе напоменам, јас сум единствениот доктор атлас специјалист кој што е лиценциран да работи во оваа област во нашата земја, со само еден третман се враќа во негова првобитна позиција. Кога ќе дојдат во нашиот центар, доколку се воспостави неговата неправилна
ротираност, а кај поголем дел од пациентите, речиси скоро кај сите, се раѓаат со неправилно наместен атлас, имаат поголема или помала ротираност во однос на едната и на другата страна, може уште во истиот ден да се пристапи кон самата метода, бидејќи често пати знаат да кажат, па треба да најдам придружба за некој да биде со мене, меѓутоа повторно ќе кажам, пациентите по примената на атлас релакс методата сте били и вие сведоци во нашиот центар, се чувствуваат многу подобро, порелаксирано и полесно во поглед на тоа во каква состојба дошле пред самиот третман. Уште едно подсетување, денеска се наоѓаме во Атлас Релакс центарот во Скопје и оваа денешна Тилма амбуланта ја реализираме со доктор Павлина Будич. Тие изминатиот период навистина имаат промотивни попусти кога станува збор за примената на ова Атлас Релакс метода, се со цел се разбират за да истата ви ја доближат поблиску до вас, односно до сите оние граѓани кои што се соочуваат со некакви болки. Доктор Пале, имате попусти периодов, па може да ни кажете за што поточно станува збор за да ги информираме гледачите. Секогаш во интерес на нашите граѓани, значи имаме промотивни попусти и понуди во овој месец, значи повеќе можат во нашиот за повеќе информации може да се исконтактираат во нашиот Атлас Релакс центар на телефонскиот број веќе добро го познава 071-333-999, таму можат да добијат повеќе информации, да го закажат својот термин и без мислење да видат уште една наша успешна приказна и уште еден да имаме колку што е можно повеќе нормални амбасадори кои што ќе пренесуваат нашата приказна со поместењето на првиот вратен пршлен на Атласот. Доктор Павлина, новитет последниот период во вашиот Атлас Релакс центар и нешто што се покажа како вистинско позитивно искуство кај пациентите се овие постурални блокови зад вас. Зашто станува збор и зошто се тие добри за човековото здравје? Како се применуваат? Па, секојдневно кроз искуствата на нашите пациенти, нашата компанија се грижи за она кое што им е потребно на нашите пациенти после местењето на атласот. Сме сведоци на тоа дека луѓето се поголем број имаат се помалку време за примена на физичка активност поради прекумерниот број на обврски во текот на денот. Токму поради тоа, како новитет во нашата компанија, се направени овие постурални блокови, на кои што практично се лежи само по 15 до 20 минути во текот на денот, а истовремено даваат одлични резултати во намалување на неправилното држање на работниот столб, по самата репозиција, односно она неправилна положба во кој што скоро сите од оние кои што работаат имаат некаква неправилна положба, дали е тоа прекумерна употреба на физичка активност во некоја неправилна позиција или седење постојано во канцелариска работа, па доведува до едно неправилно постурално држење на работниот столб. При таа неправилна положба најмногу доаѓа до намалување, значи на она правилно држење на статиката на работниот столб и до едно искривување во горниот дел на вратот и на рамењата, едно подгрбавено држење или попознато кај луѓето појава на сколиотични и кифотични промени. Па токму овие постурални блокови се идеални за користење во таквите состојби, како кај децата кои што ретко каде применуваат физичка активност, така и кај повозрастните. Оно што исто така позитивно е што може да ги користат едни постурални блокови повеќе членови на една фамилија за нормално да се постигнат се подобри резултати во секојдневното користење на постуралните блокови. Вистина ли е дека треба малку прилагодување при првото користење на истите, а потоа нели е зголемувате и минутажата за нели лежење на истите? Токму така, често пати кога ќе дојдат во нашиот Атлас Релакс центарот и кога ќе ја примениме безопасната Атлас Релакс метода, знаат да кажат дека сакаат да видат како е да се лежи на постуралните блокови, па кога ќе ги видат како виолетови перничиња, знаат да кажат па ова е лесно, сигурно ќе можам да лежам на нив. Меѓутоа, кога ќе се наместат во една правилна позиција, онака како што практично треба да бидат, всушност сваќаат колку имаат преголеми искривувања во работниот столб, се чувствува појака, поинтензивна болка во делот на вратот, рамењата, рацете не можат да легнат до земја на почетокот, додека не се стабилизира, не се намали мускулната напнатост, како мускулите, зглобовите и лигаментите во горниот рамен појас, па потоа почнуваат прилагодувањата и со текот
текот на времето се стигнува до некое пријатно лежење од некои 20 минути во текот на денот, едно релаксирање, бидејќи во почетокот не можат да издржат ни една до две минути поради преголемиот притисок или она искривено држење во текот на денот или она нарушено постурално држење на телото, кое што пак подоцна од една неправилна позиција како не треба да биде, со редовно лежење на постуралните блокови се доведува до едно правилно постурално држење на работниот столб до тоа како треба да биде. И нормално се со цел да се постигнат се повеќе успешни приказни од нашиот Атлас Релакс Центар. На самата фотографија гледаме дека жената лежи во положба со рацете под прав агол. Зошто е, тоа е така нели за сите оние кои што го применуваат, меѓутоа зошто е важна таа положба на раце? Во таа положба се доведува до една зголемување на притисокот во рамениот појас, а правилно една правилна најголема екстензија во горниот дел на вратот и на рамењата. Исто така вратот, самата глава треба да биде во една положба спрема назад, со што се постигнува уште поголем притисок и на тој начин се доведува до забрзување на оној процес кој што секојдневно може да се замени место примена на физичка активност со лежење на постуралните блокови. Каде може да се најде доктор Павлина? Каде може да се купат овие постуралните блокови? Постуралните блокови е се новитет во нашиот Атлас Релакс Центар. Ова е нешто кое што првпат го има во нашата земја и можат да се најдат во нашиот Атлас Релакс Центар преку телефонскиот број во нашиот центар на 071-333-999, може да се договори по кој термин би можеле да ги подигнат своите постурални блокови. Се надевам дека уживавте во ова денешно издание и дека на вистина советите од доктор Павлина Будич, Атлас специјалист, ќе стигнат на вистинското место. Со оглед на тоа што нашата нација важи за скептична, не дозволувате тој скептицизам да ве спречи да живеете еден живот на вистина без болки. Посетете ги специјалистите во Атлас Релакс Центарот во Скопје. Ви благодарам многу за вниманието и ве поздравувам до некое следно дружање.